Во случај на повреда при работа или во врска со работата, работникот може да побара надомест на настанатата материјална и нематеријална штета од осигурителната компанија доколку е осигуран и од работодавачот. Документите треба да ги достави до осигурителната компанија и до работодавачот и тоа треба да го стори најдоцна во рокот 3 години. Доколку работникот не успее да се спогоди за висината на надоместот, може да поведе судска постапка за надоместна штета поради повреда при работа.